Универзитетските професори, бизнес секторот и општините денеска заеднички учеа како да ја подобрат соработката со цел студентите полесно да се вработат. Лидерот на проектот, Хедер Казанс, кој е заменик министер за вработување и учење во Северна Ирска, вели дека на денешната работилница се споделија искуства по примерот на членките на Европската Унија. Целта на проектот е да се подобри економијата, но и студиските програми на универзитетите. Today we are here to look at the role of the boards for trust and cooperation. Главните точки за кои ќе зборуваме денеска се диалогот помеѓу универзитетите и приватниот сектор. Инаку, во Обединетото кралство имаме секторски групи, кои што служат за подобрување на соработката помеѓу универзитетите и компаниите. Тие се среќаваат редовно и дискутираат за содржините на студиските програми и нивни понатамошни измени, со цел дипломците да најдат работа што е можно побрзо по завршувањето на факултетот. Анализите говорат дека во Северна Ирска компаниите имаат голем интерес од стручни лица во делот на IT технологијата, прехранбената индустрија и земјоделството. Од Штипскиот универзитет забележуваат дека овој проект треба да помогне како полесно да се воспостави комуникација, но и соработка со приватниот сектор. Во моментов околу 500 студенти од Штипскиот универзитет добиваат стипендии од приватниот сектор. Она кое што се уште останува е делот подигањето на нивото, бидејќи голем дел од праксата и голем дел од реализацијата на тие активности со стопанството, со државните и со приватните институции, се уште е на формално ниво и мора двете институции, односно сите засегнати страни, да станат посвесни за важноста, за праксата на студентите, за заедничко споделување во одговорност и креирање на една мрежа во која што сите ќе имаме доверба едни кон други. Во реализацијата на проектот се вклучени Министерството за национално образование, високо образование и истражување, Меѓународен центар на педагошки студии на Франција, Министерството за образование и наука на Република Македонија и Министерството за вработување и учење за прекуморска соработка на Северна Ирска.